Добар ден, почитувани. Ја следите најновата Телма амбуланта. Денешното издание го реализираме во соработка со приватната клиничка болница Жан Митрев. Доенчињата и бебињата се разликуваат од возрастните. Нивниот организам има посебни карактеристики и потреби, што значи дека кај нив не може да се пресликаат болестите и третманите за возрастните. Еден од најчестите симптоми кај доенчињата, кој не е вообичаен за адултната возраст, е враќање на храната или блјуцкање по оброкот. Обично колкава количина на млеко изфрлаат. Која е разликата меѓу блјуцкање, повраќање и тивок рефлукс? Што е тоа рефлуксна болест? Дали е опасна по детското здравје? Како се дијагностицира и лекува, ќе ни појасни професор доктор Ацо Костовски, специјалист по педиатрија, субспецијалист по педиатриска гастроентерохепатологија. Разговорот следува по рекламите, а како и досега ги очекуваме и вашите прашања во програма. Останете на Телма. За блјуцкањето, повраќањето и рефлуксот кај бебињата, но и во детска возраст, разговараме со професор доктор Ацо Костовски, специјалист по педиатрија, субспецијалист по гастроентерохепатологија, секако педиатриска, во клиничката болница Жан Митрев. Професоре, добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Ова ми е втор пат кај вас како доаѓам. Минатиот пат зборувавме за една состојба која што е многу поретка. Тоа беше холестатски синдром во детството. Денеска ќе зборуваме наспроти тоа за една честа патологија која што се среќа многу често во општата педиатриска амбуланта, меѓутоа и на клиника доаѓаат за исследувања. Така, професоре, бебињата во првите месеци од животот блјуцкаат. Изфрлаат мал дел од млекото што претходно го испиле преку устата. Зошто се случува ова? Детскиот организам со самото раѓање не е зрел. Созреваат функциите, некои до крај нема да созреат и ќе манифестираат некоја состојба или болест. Блјуцкање, тоа е термин медицински регургитација на млеко, бидејќи доенчиња се, или млеко на мајка или млечна формула. Зошто се случува? Се случува затоа што тие деца имаат гастроезофагелен рефлукс. Сите немаат, таа состојба немаат и не манифестираат. Меѓутоа, некогаш рефлуксот може да се манифестира и во вид на повраќање. Значи има разлика повраќање и рефлукс, меѓутоа некогаш рефлуксот прво да го дефинираме и да разјасниме што е причината за тоа повраќање, односно за рефлуксот и регургитацијата. Постои еден мускул на долниот дел на хранопроводникот или езофагусот медицински како што се вика, кој што оневозможува храната да се враќа. Со хранењето се отвара, за да оди понатаму во желудникот млекото и да се вари. Што станува кај рефлуксот? Кај рефлуксот постојат транзиторни или повремени, за децата зборувам, кај возрастните механизмот е друг на настанување на рефлуксна болест, има транзиторни релаксации на долниот езофагиален свинктер, на тој мускул. Тоа е мускул. И ако не функционира, а не функционира повремено, поради некои рефлексни механизми и така натека, незрелост, и се манифестира како враќање, односно блјуцкање народ што го вика, има уште еден термин, халазија, тоа има латински термин, меѓутоа во англосаксонската литература се сеќава терминот хеписпитерс. Спитерс, тоа значи дека тие повраќаат, ама меѓутоа се стрекни, не се болни. После 2 минути после блјуцкањето повторно бара да цицаат, да пијат млеко. Обично колкава количина, добро? Да, добро. Количината, во зависност од количината, ако е поголема, може да настанат компликации, значи има рефлукс кој што е сериозен. Меѓутоа, да кажам нешто за повраќањето, односно регургитација, сливање или блјуцкање во аглите на устата. Кој ќе потече од таа устата млекце? И има еден совет, ќе кажеме за тие деца што треба да прават. Тие деца, родителите, односно мајката, не треба после доење веднаш да ги легнува хоризонтално, да ги држи, некојаш треба и половина час да го држи, да во исправена положба, да подригне во исправена положба, на рамо најчесто се става со градите на рамо и да испушти воздух, бидејќи при стицањето го утати воздух доенчињето. Сега за во млас повраќањето, односно регургитација во млас.
Значи тоа е разликата. Едното во аголот на устата, тоа е блюцкање, а повраќањето е во млас. Во млас. Добре. Сега имаме зошто се должи. Повраќањето настанува поради рефлексни механизми, има рефлексни патишта во медула облонгата, тоа е продолжениот мозок во мозокот. Меѓутоа, кај самиот рефлукс, некојаш може и во млас. 90% децата со рефлукс блюцкаат. 10% од нив, или може би некојаш може да се земе и поголем процент, поради пилороспазам. Значи, тука имавме, нели, релаксација на мускулот на хранопроводникот, меѓутоа пилорусот е завршниот дел на желудникот. Таму може да настане спазам. Ако настане спазам, тогај децата повраќаат. Имаат рефлукс и повраќаат. А инаку повраќањето може да биде од најразлични причини. Во диференцијалната дијагноза со рефлуксот има најразлични состојби и некојаш грешка се прави. Јас сум имал случаи кои што деца ги праќале за исследување поради рефлукс да имаат покачен интракраниален притисок, покачен притисок во мозокот. Затоа доенчиња, тоа го знаат педиатрите, меѓутоа не секојаш обрнуваат внимание. Пред други, било која состојба, доенче, првата година од животот, ако повраќа или блюцка или повраќа во млас, треба да се види големата фонтанела, тоа е отворот, кој што се наоѓа напред, меѓу темпоралната коска и фронталната коска, да не е предвреме затворена, да нема покачување на интеркраниалниот притисок поради некоја малформација. Професоре, ке сите бебиња што блюцкаат, тоа треба да се блюцкањето како блюцкање, меѓутоа оваа состојба кога повраќаат во млас. И рефлуксот што се среќа при пилороспазам си има своје име, тоа е синдрома на Рови-Ралта, си има еден термин посебен. Дали рефлуксот е опасен по здравјето на детето? Гастроезофагиалниот рефлукс се разликува од гастроезофагиалната рефлуксна болест. Гастроезофагиалниот рефлукс може да биде бенигна состојба, значи несериозна состојба, ова што зборуваме со регургитација, ако не е голема количина на повратена маса, ако не е често, децата добро напредуваат, затоа треба да се прати телесната тежина, и ако децата напредуваат, единствен проблем ќе биде што родителите, односно мајката, ќе треба почесто да пери. А лиштата постојано и на детето, а и незините ќе бидат исповратени. И понекогаш бебињата мирисат на кисело. На кисело од бидејќи повраќаат изасирено нели млекото кое што оди во желудникот се дигерира и мириса на кисело. Така. Сега, што е рефлуксна болест? Термин кој што се среќава како компликација, може да се замени со синоним, компликации на гастроезофагиалниот рефлукс. Што е тоа? Деца, што ги спомнавме, ако повраќаат, регургитираат голема количина на млеко, одбиваат јадење, а одбиваат јадење затоа што може да се јави рефлуксен езофагит, воспаление на слузницата на хранопроводникот, тие не може да јадат. Може да бидат вознемирени како симптом на таа состојба. Понатаму деца за кои што добиваат рефлуксен езофагит, а рефлуксен езофагит добиваат како ризик фактори, постојат неколку состојби. И понатаму ќе да довршам за компликации, да ги кажам зошто кај нив настанува рефлуксен езофагит и невообичаени белодробни манифестации. Значи, типично е блюцкање, меѓутоа вие поставивте едно прашање, мислам спомнавте што е разликата silent или тивок рефлукс. Има деца кои што не повраќаат, не блюцкаат, немаат никаква симптоматологија, меѓутоа развиваат респираторни симптоми. Тие респираторни симптоми може да бидат предизвикани поради два механизма. И затоа овие деца кои што добиваат астма, може да добијат бронхијална астма, меѓутоа тоа не е бронхијална астма, него тоа е гастрична астма. Астма на езофагусот. Затоа што содржината се враќа во хранопроводникот оди желудочната содржина, по рефлексен пат се дразни еден нерв, скитачки нерв или нервус вагус и настанува спазам на бронхите, односно бронхиолите. Децата може и да кашлаат, да имаат упорна кашлица, но и астма како последица всушност на храната што се враќа во хранопроводот, но тие при тоа не чувствуваат ништо. Затоа се нарекува тоа тивок рефлукс. А дали тоа лесно се докажува дека таа астма или таа болест на белите дробови
е поврзана со желудникот всушност? Ако немаме симптоми, нема симптоми, да. Ако немаме симптоми и ако знаеме поврзаноста на гастроезофагијалниот рефлукс со овие белодробни заболувања, ако астмата, за астма ако зборуваме, или за друга хронична белодробна болест, рецидивантен бронхит, понатаму горно респираторни симптоми, исто важи и за тоа, повторувачки отити, билатерални кои што не реагираат на терапија, ларингоспазам, ларингит и така натака. Болка во грлото може да се јавува? Па ќе се јави болка во грлото, сигурно. Или киселина. Киселина, печење ќе има таму, пироза. Почесто тие осеќаат задградната коска, езофагита, ако има од киселината. Како болка? Да, болка. Или епигастрална болка во лажичката болка осеќаат. Значи, еден од симптомите на рефлукс, првиот е враќање на содржина од желудникот, вториот е абдоминална болка и индикација тоа веќе не покрај ќе кажаме кои се критериумите и како се испитуваат тие деца, треба да се мисли и на рефлукс езофагит кај деца што имаат болка во лажичката. Сега, дали овие деца секогаш имале проблем и како бебиња во раното детство или тоа може да се јави одеднаш, да речеме, на 7-8 години? Некои деца имале, некои немаат. Рековме на почетокот дека таа може да биде бенигна состојба. Со исправањето на децата, исправањето најчесто настанува после првата година нели од животот, 60% од децата кои што пројавиле рефлукс со регургитација ќе се реши без некои посебни. Значи ќе се надрасне оваа состојба, така? Така, физиолошка состојба ќе биде, ќе се надрасне, така. Уште 30% од децата некаде до 1 година и пол, до 2 години, со потполно одење, со давање на густа храна, подсврста храна, состојбата ќе се реши. Меѓутоа проблемот е кај овие 10% што остануваат и ова прашање што го поставивте за астма, ако не манифестира симптоми, како ќе постапиме? Ако пулмолог кој што лекува дете со астма, тоа важи и за возрастните, помисли дека детето не реагира на стандардната терапија за астма, би требало да се прати кај гастроентеролог да евалуира. Значи тоа може да се докаже за поврзаноста на рефлуксот со бронхијалната астма, односно и другите респираторни симптоми. На почетокот на мојата специјалистичка кариера, за да одговориме на прашањето пак, користев една стипендија во Финска. Тоа беше првата стипендија, каде што за прв пат видов една метода која што служи за диагностицирање на рефлукс во тоа време. Тоа беше компјутеризирана 24-часовна пехаметрија на долниот езофагус. Таа метода ја научив, се вратив, а претходно имав магистрирано за диагностика и терапија на рефлукс во нашата држава. Недостасуваше таа метода, бидејќи тогаш се користеат други методи, ќе кажеме покасно. Да се вратиме за поврзаноста со респираторните. Значи, кога ќе ни го прата детето, кое што има бронхијална астма или било која друга респираторна симптома, која не реагира на терапија, значи не реагира на стандардната терапија, ќе се направи, обавезно треба да се направи компјутеризирана 24-часовна пехаметрија. Значи тоа на почетокот го правевме, меѓутоа, после тоа ја воведовме и методата на компјутеризирана 24-часовна пехаметрија со импенданса. Значи, после едно 7-8 години од воведување на првата и што е разликата меѓу тие? Како се изведов? Еве да почнеме. Како се мери? Пехаметрија, претпоставам дека степен на киселост се мери, така? Се испитува дали има киселина? Така е. Во хранопроводникот? Во хранопроводникот, во долниот дел на хранопроводникот. Каде што не би требало да има киселина нормално? Таму некаде pH е 5-6, а во желудникот е 2, тоа е кисела средина. Така. Ако има вакви транзиторни релаксации, ако ставиме катетер преку носот, се става во долниот дел на хранопроводникот. Значи се внесуваат цевче, така? Тоа е катетер. Меко, не е добра. цевка, тоа е меко е. Добро. Меко е. Се внесува, има методологија како се внесува, каде треба да се локализира, и така да не одиме толку во детали. И што станува сега?
На што се должи примената на оваа метода? Се должи на развојот на електрониката, на технологијата, за да голем број на епизоди рефлукс, таму има поголем број на рефлуксни епизоди кои што треба да се регистрираат. После треба да се префрлат во посебен софтвер во компјутер, таму се анализираат и ќе се види дали има рефлукс или не. Единствената разлика со компјутеризираната пехаметрија и пехаметрија со импеданса е во тоа што импеданса како понова метода може да го открие целокупниот рефлукс, ова што рековте, вие се враќа киселина во хранопроводникот. Пехаметријата имаше недостатоци некои, не сите деца ги диагностицираше и затоа се воведе и таа метода. Прво, со пехаметрија се открива рефлукс и тоа ако трае повеќе од 12 секунди. Пеха треба да биде под 4. Значи рефлуксна епизода ако е пеха под 4. И може да се имаат норми некои за да се каже, тоа е рефлуксен индекс во тек на 24 часа. Зошто 24 часа? Се видело дека таа метода порано правеле и краткотрајни, неколку сати, виделе дека не го евалуира потполно рефлуксот и затоа 24 часовна метода. Тоа не мора да биде стриктно, може и меѓу 17 и 18, меѓутоа да биде долготрајно. Може и пред време може да се извади. Има и некои несакани, како да речам, настани во тек на исследувањето. 24 часа едно доенче или едно дете некогаш не издржува, или мајката не внимава и така. Во болнички услови тоа се прави? Се прави и во амбулански и во болнички услови, во договор со родителите. Значи ние на почетокот правевме во болница, меѓутоа кога има родители кои што не сакаат во болница да останат, кои што соработуваат и се договараме со нив да ако има нешто да ни се јават или било како. Значи, регистрираме голем број на податоци таму и уште една работа е многу битна, важи и за двете методи, и за импеданса и за пехаметрија чиста. Покрај времето, киселината, додека има тие рефлуксни епизоди да се откријат, колку е најдолгата рефлуксна епизода и така натака, се гледа преку едно пеха трасе, тоа е графички приказ од 24 сати, ако има некои од овие респираторни симптоми присутен, да се види поврзаноста со тие респираторни симптоми. Пример, детето манифестира киселини. Добра. Почесто. Правиме за рефлуксен езофагит. Рефлуксен езофагит може да биде докажан и со ендоскопија, ако има ерозија, ранички во крв. Ќе проговориме и за тоа, така. Ако нема да биде. Сега, за респираторната симптоматологија. Ако има кашлање, добра, кивање, кај мали бебиња може и апнеа да има некоја, ако се прави. Ќе се види дали има пад на пеха, под 4 и дали има поврзаност. Така, дали во тој момент сушно се искачила киселина во хранопроводникот? Дека има враќање на киселина од желудникот во хранопроводникот. Сега, повторно ќе се вратам на новата метода, пехаметрија со импеданса, да скратам, во интерес на времето, што станува? Пехаметријата открива кисели рефлуксни епизоди, меѓутоа слабо киселите рефлуксни епизоди не можеше да ги открие. Импеданса што е? Електричен отпор. Се ставаат на самиот катетер, на самото црево што го ставаме во долниот дел на хранопроводникот, се стварат струи, тоа да се струи опасни, меѓу тие два метални прстени се ствара струја. Тој рефлукс ќе биде нотиран и со пад на пеха, а ако нема пад на пеха, ќе има промена на електричниот отпор, на импедансата, и што можеме да видиме? И кисели, и некисели рефлуксни епизоди. Може да видиме до која висина се враќа, тоа е од посебен интерес, да речеме, ако имат ларингити, отити, до кај оди? Во горниот дел се става уште една електрода и импедансните канали, ќе можеме да кажеме дека тоа е причината за состојбата. Така, професоре, а некогаш родителите се во дилема, дали може да се докаже рефлуксната болест и со користење на лекови кои што ги намалуваат киселините, па доколку лековите го дадат резултатот, се работи за рефлуксна болест, воспротивно не. Што велите за ваквиот пристап? Нема ја што да викам, ние во рамките на Европското здружение направивме упатства.
во вакви состојби, кога се сомневаме, може и со обид од 2 недели, некогаш и 3 недели, да се направи обид, дали ќе има подобрување на симптомите. Меѓутоа, се уште немаме диагноза. И затоа се практикува да се направи. Немаш диагноза. А со гастроскопија може тоа да се докаже или не? Со ендоскопски преглед. Ендоскопски преглед. Со голтање црево. Ако мислите на диагноза на гастроезофаген рефлукс, не. Меѓутоа, компликацијата од гастроезофагелниот рефлукс, рефлуксен езофагит се докажува ендоскопски. Доколку има промени на хранопроводникот. Сега, рефлуксот езофагит може да биде ерозивен и неерозивен. Ако нема ранички ерозии, со ендоскопија не се докажува, а ќе се докаже со пехаметрија. Понатаму, пехаметријата може да се користи кај деца кај што е докажан езофагит, го лекуваме, спомнавте терапија веќе, да го видиме и успехот на лекувањето, се прави пехаметрија или пехаметрија со импеданса со 2 пеха канали, со 2 електроди во ствари. Се ставаат на катетерот на цревото, да се види дали ние постигнуваме намалување на киселоста. Бидејќи самата киселина, па и жолчните соли кои што се враќаат, ако има дуодено гастроезофагелен рефлукс, може да доведат до езофагит. Ќе ги поканим гледачите од овој момент да се вклучат во програм и да постават прашање поврзано со темата на која што говориме. Професоре, која категорија, која група на деца спаѓа во ризична категорија да развие вакви проблеми? Дали генетиката може би е пресудна во целиот процес? Имаше, меѓутоа не се докажа кај голем број на пациенти, бидејќи во една фамилија имаше повеќе деца со гастроезофагелен рефлукс, се најде и ген, меѓутоа тоа не успеа да ги докаже сите. Кои деца се со ризик за настанување на тешка гастроезофагелна болест, јас веќе ги реков. Деца кои што имаат церебрална парализа, деца кои што се постојано во хоризонтална позиција, многу полесно. Тие имаат и хипотонија, слично како кај возрастните, намален тонус на долниот свинктер на тој мускул и тие почесто враќаат и во поголема количина киселина и добиваат рефлуксен езофагит, манифестираат карварење, кое се вика хематемеза, повраќање преку устата, истото може да се пројави со црна столица. Понатаму, ако болеста прогредира, не се лекува, тие во анемија запаѓаат, меѓутоа уште полошо добиваат структура. А структура што е? Стеснување на луменот на хранопроводникот. Тие не може да се хранат. И сега кога зборуваме други може повелете. само да доваш. Значи освен церебрална парализа, деца кои што имаат хијатална хернија, значи кила, дел од желудникот ако оди во градниот кош, тие се особено ризични за развој на тешка состојба. Понатаму, деца кои што имаат вроден дефект во хранопроводникот, прекин во развојот, тие не може да голтат. Голтат не во храната не оди. Нели, 2 слепа дела и не оди во желудникот храната. Тие после решавањето на состојбата, дали ќе се направи анастомоза, се спојува горниот и долниот дел на хранопроводникот, меѓутоа има оштетување на, тоа се вика мотилитет, движењето на храната, перисталтика нема, и тие деца се со ризик за добивање на тежок рефлуксен езофагит. Понатаму, пред повеќе години, беше актуелно што е примарно, дали цистичната фиброза, која што е генетско заболување, или гастроезофагелниот рефлукс. Се знае дека ако има цистична фиброза, овие деца се со поголема склоност, денеска се знае, и кај овие деца исто така треба да се бара или емпириски, ова што рековте, опит со терапија да се намали киселината. Ајде да проговориме за терапевтските можности. И кај деца кои што имаат рефлукс, но и оние кои што имаат рефлуксна болест. Повеќе споменавте дека се тоа две различни состојби. Так. Дали кај оние деца кои што имаат рефлукс, кои што често блюцкат, но и повраќаат, треба да се смени млекото кое што го пијат? Бидејќи има специјални млека
гастроезофагенот рефлукс е бенигна состојба. Има неколку термина за тоа. Физиолошки рефлукс, функционален рефлукс, каде што нема компликации. Децата блуцкаат, рековме, и тие деца не би требало да имаат некои поголеми проблеми. Прво, не треба да се испитуваат воопшто. Не треба никаква инвестигација да се прави кај деца кои што имаат рефлукс, а немаат други симптоми. Значи, но професоре, родителите читат и се навистина во паника. Треба да им се објасни. Треба да им се објасни, значи ним треба да им се објасни за бенигноста на состојбата, дека тоа е бенигна состојба која што детето ќе вие употребивте еден термин, ќе ја надрасни. Значи тоа со тек на време ќе помени, меѓутоа проблемот е совет да се даде, да не голта воздух. Овие деца кои што се хранат со млечни формули, да не им се дават суцла со голем отвор, тоа не го кажавме. Голем отвор, голтаат многу воздух, халапливо јадат и тие може да повраќаат, а не е рефлукс, тоа е блюскање обично. Значи, сега вака, со промена на цуцлата, да биде анатомски со помал отвор, би се намалил проблемот. Може тоа е причината. Аха, може тоа да е само причина. Може само тоа да е причина. Понатаму, во каква положба лежат? Важно е тоа? Многу како важно. спијат? Многу важно. Тоа е во ствари многу важно, позицијата на спиење и на лежење. Се менуваа ставовите повеќе. Едно време се фаворизираше, се форсираше да лежат на стомак. Тоа се вика супина позиција, меѓутоа се види дека голем број од децата во таа позиција поради една бенигна состојба завршуваа со така наречен синдром на изненадна дојначка смрт. И затоа денеска се препорачува на повисоко да лежат под одреден агол, меѓутоа на грб. Се правеа и специјални креветчиња од штица, од даска, па да бидат подигнати. Секој јас кога почнав да работам и така натака. Значи, тоа понатаму, еве сега со овие релаксатори, родителите сега може да ги користат. И родителите понекој стават пирница под душекот. Така, и повисоко. И за да се постигне одреден никако да не ги агол. ставаат на стомак да лежат. Добре. Прво тоа е. Подојот или хранењето да биде подолго, да не биде наеднаш, и второ, уште еден совет, овие деца треба после хранење обавезно, поготово ако се на млечна исхрана, да бидат ставени на рамо, да може да го изврат воздухот. Да подригнат. Да подригнат и да... Сега, ако ова не помогне, може нема да помогне тоа. Има родители што реагираат, нели? Денеска има едно чудо млеко, млечни формули што ги изработуваат. Еден професор кај што викаше, сите млека потекнуваат од иста крава. Така. Фирмите се различни, нели? И тоа се адаптирани млечни формули за дојнечка возраст, меѓутоа тоа не се млечни формули кои што се даваат кај алергија на протеини на кравско млеко, бидејќи една од причините, не ја кажавме, за да настане рефлукс, и ако не направиме ПХ метрија, нема да знаеме што е. Или ако не направиме испитување за алергија. Иначе со ПХ метрија докажано е, тоа е во стручни часописи, дека после самото внесување на млеко, деца кои што се алергични, паѓа ПХ веднаш. Има многу јасна поврзаност. Сега, млекото, ако нема алергија на протеини на кравска млеко, без разлика која млечна формула ќе се дава или мајчино млеко. Меѓутоа, воведени се и советувано да се дава погуста храна, нели, овие деца да не повраќаат, да не блюцкаат, погуста храна. Симптомите може да се намалат и може би тука лежи зајакот ова што рековте вие, дали деца на 14 години рефлукс ке пројават, а немале пред тоа. Значи, имале рефлукс со погуста храна, со некои така совети, ќе се подобри и во одреден временски период повторно ќе манифестира. Зошто го кажам ова? Затоа што со ПХ метрија е видено, и тоа во студии сериозни, дека децата кои што имаат вакви антирегургитациони формули се подобруваат симптомите, меѓутоа рефлуксот не се решава. Значи само симптомите се минимизираат, но проблемот е маскирање на клиничката слика. Си постои понатаму. Така. Мир за родителите е тоа ствари.
Не мора кај секој дете да се прави пехаметрија, меѓутоа треба да се знае дека еден ден може повторно пак да се јави нешто ако не се лекува тој рефлукс. Се користат ли лекови кај овие деца исто како и кај возрастните? Бидејќи има цела низа на препарати кои што ги намалуваат киселините. Во текот на изработката на докторската моја дисертација се створи една голема еуфорија за лекување на гастроезофагелниот рефлукс, односно гастроезофагелна рефлуксна болест, што денеска не се среќа никаде. Именно 2002 година или прва, не сеќам точно како беше, имаше лек еден кој што се викаше Цисаприт, генеричко име. Крка го произведуваше како Дигенол, кај нас, иначе оригинално го произведуваше фирмата Јансен. Самата фирма Јансен го повлече од употреба тој лек, кој што ветуваше најмногу, затоа што беа најдени кардијални компликации. Аритмија на срце се нашло кај одреден број на деца. Многу ветуваше тој лек. Кој беше механизмот, на кратко само да кажам? Го затвораше тој мускул да не се враќа храната или млекото од желудник во хранопроводник, а во исто време да го отвори пилорусот, завршниот дел на желудникот. Значи се подобрува гастричното, така се вика тоа, желудочното празнење. Меѓутоа, тој лек отпадна, потоа имаше лекови, ево и ова е прилика можда, има еден лек што се вика метоклопромид или реглан, што е возрастните да се применува. Меѓутоа, кај децата не би требало да се дава, ниту кај рефлукс, ниту воопшто за повраќање. Прво е маскира клиничката слика, меѓутоа има сериозни екстрапирамидални симптоми може да предизвика. Со искривување на вратот, со дистонија и така натака. Значи не може да се дават исти терапии кај возрастни кај деца? Не. Има лекови што се дават, сега ќе ги кажеме кои се. Се дават лекови кои што ја буферираат киселината, тие се антациди. Антациди има повеќе, кај нас минатата година, може да има веќе година и пол, добивме на пазарот таков антацид кој што има алгинична киселина, а има и болката, оти тие деца, нели, таму ако имаат печење, имаат, вознемирени се, ќе намали болката, а во исто време и рефлуксот на киселината, пеха на киселината ќе се подобри и се решава. Меѓутоа тоа не е дефинитивно лекување, меѓутоа е симптоматско лекување. Има лекови кои што делуваат специфично и се викаат или антагонисти на Х2 рецептори, тоа се лекови кои што го спречуваат создавањето на киселина преку првите антагонисти се со делување на една материја што се вика хистамин, која што доведува до лачење на киселина, а другата група се инхибитори на водородна пумпа. Значи, лек на избор денеска се тие, инхибитори на водородна пумпа. Кој е механизмот на дејство? Се дава таков лек, се намалува лачењето на киселина, во исто време се намалува количината на киселината во желудникот, а ако има помалку киселина, ќе има и помал рефлукс. Тоа е индиректно лекување, не е дефинитивно. Сега, и за овој лек, и за овие лекови, во таа група се повеќе лекови има постара генерација, најнови и така натака. Имаше еден лек, омепразол, и се уште се дава сега. Од неодамна алкалоид почна да го произведува во течна форма, бидејќи за доенчињата и за деца, а и возрастни кои имаат стеснување на хранопроводникот, кои што не може да голтат, може да го користат. Некаде пред едно 15 на години рековме дека како ризичен фактор за настанување на рефлуксија хијатална хернија имаше хирург Фонкал Старуч се викаше во Соединетите американски држави, кој што имаше направено повеќе од 1000 операции, бидејќи има и оперативно лекување на рефлукс, кој што се вика фундупликација, денеска има и со ласерско лекување и така натака, има повеќе начини, тоа го нема кај нас се уште, можда треба еден ден ќе се воведат. Тој имаше направено голем број на операции на лекување со фундупликација. После воведување на омепразолот, кој се види дека не е штетен,
толку. Пациенти прима деца по 15 на години кои што воопшто и не се оперира, а беа ризични пациенти со церебрална парализа и така натака, со тие сите ризични фактори, да немаат потреба од операција, бидејќи самата операција дава и несакани ефекти. Тие требаше тога и да се направи и гастростома. Гастростомата е една операција, уште една. Така, отвор на желудникот. На желудникот, така. Професоре, колкав дел од децата успешно се диагностицира оваа состојба и дали некои остануваат непрепознаени долго време, па постојано се на клиниката за бели дробови да се испитуваат, нели, верувајќи родителите дека децата нивни страдаат од респираторни проблеми, а всушност Прво лекар кој што го лекува пациентот, респираторни текови кои што има, ако не му реагира класичната терапија што е за белодробното заболување, да речеме, и уште еден момент има. Лек на избор кај астма е кортикостероиди се дават. Кортикостероидите, ако има рефлукс, го појачуваат рефлуксот. Значи, уште поголема штета прават. И затоа треба да мислат. Има алгоритми како треба да се влошува. Дури ако биде дадено локално, како инхалација? Имаше, во рамките на ЕСГА имавме една студија за штетноста на инхалаторната терапија на надпопречната жлезда. Тоа се ресорбира, има... Дури ако е дадено во мала количина? Да. Па тоа е хронично. Тоа не е еднаш, тоа е хронично давање. Дека повеќето родители даваат инхалационна терапија при секоја подолга кашлица. 3 пафа, 2 пафа и така натака, да. Инсуфициенција, слабост на надпопречна жлезда може да доведат. Има една состојба која што е, и таа не ја спомнавме, која што е особено актуелна последниве години, тоа е еозинофилен езофагит. Кога имаме пациент, дете, па и возраст, со ендоскопија и земаме биопсија, а може и макроскопски да видиме промени кои што не се состојат во ранички, меѓутоа се состојат во други концентрични кругови во долниот дел на хранопроводникот да имаат. Беличасти налепи и така, треба да се помисли и да се земе биопсија. Кога ќе се земе биопсија, таму се открива дека има зголемен број на едни леокоцити кои што се викаат еозинофилни леокоцити. До пред 15 на години се мислеше дека еозинофилните леокоцити се типични за гастроезофагиална рефлуксна болест, за рефлуксен езофагит. Меѓутоа, со испитувањата, денеска се знае, и минатата година ние во рамките на ЕСГА, каде што јас сум коавтор, издадовме упатство на ниво на Европа за диагностицирање на тој еозинофилен езофагит. Значи, ако е зголемен бројот на еозинофилите над 15, се работи за еозинофилен езофагит. До неодамна имаше друго име, меѓутоа со развојот, со испитувањата, регистар се направи и така натака, се дојде до сознание дека децата кои што имаат на биопсија еозинофилија, имаат еозинофилен езофагит, кој што е уште посериозен проблем од самата гастроезофагиална рефлуксна болест или рефлуксниот езофагит кај гастроезофагиалната рефлуксна болест. Верувам дека тоа не е премногу често. Во етиологијата на тоа заболување влегува алергија на нутритивни, најчесто нутритивни, меѓутоа и инхалаторни алергени. И ова заболување се вика астма на езофагусот. Астма на езофагусот, така. Освен промените што се во самата слузница, што ги има промени и во мускулатурата на самиот зид на цревото и може да доведе до стеснување. Неодамна имавме ние пациент кој што имаше таква состојба, меѓутоа на почетокот, пред да го издадеме ова упатство, имаше еозинофилен езофагит кој се сметаше дека се должи на гастроезофагиален рефлукс. 3 месеци се дава инхибитори на водородна помпа, за да се намали киселината, и се викаше тој еозинофилен езофагит кој реагира на терапија со инхибитори на водородна помпа.
Во последното упатство тоа го сменивме. Не постои таа терминологија, постои само еозинофилен езофагит, кој се смета дека е алергиско заболување, додека гастроезофагалниот рефлукс може да биде и алергиско, меѓутоа најчесто е функционално нарушување поради нарушена по функција на поставувањето на таа диагноза, претпоставам дека треба да се направат алерготестови за да се утврди се докажува пациентот на не што е секогаш, не секогаш може да се докаже дека тие антитела што се стварат при алергија не секогаш се позитивни и многу тешко е докажувањето, некогаш треба да се лекува со многу сериозна терапија, кортикотерапија, меѓутоа сега се користи и биолошка терапија, се дават имуносупресивни лекови, многу сериозна состојба. Професоре, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта. Се надевам дека во заклучок да кажеме повеќе работи, рефлуксот може да биде бенигнен, не треба испитување, треба да им се објасни на родителите дека е бенигнен. Кај оние кои што имаат рефлуксен езофагит треба да се прави ендоскопија, кај оние каде што претпоставуваме и да се исклучи да нема хијатална хернија или кила на желудникот да се направи рентгенолошко испитување, а кај овие со респираторни симптоми или така наречени невообичаени симптоми да се направи компјутеризирана пехаметрија, а ако се има и компјутеризирана пехаметрија со импеданс. Така денеска научивме многу нови работи, ви благодарам уште еднаш за гостувањето. И вам благодарам. Почитувани, ова беше уште едно издание на Телма амбуланта, реализирано во соработка со приватната клиничка болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Гледајте не секој работен ден во редовниот термин на емисијата 12 часот и 50 минути, кога заедно учиме за здравието. Пријатно!